Уписот на превачиња за учебната 2026-2027 година во Основното училиште „Браќа Миладиновци“ во Пробиштип е започнат. Веќе објавивме оглас за прием на првачиња за деца родени 2020 година, односно за деца до крајот на оваа 2026 година кои наполниле 6 години, родителите се должни да ги доведат и да ги запишеме учениците во основно образование. Кои документи се потребни за запишување? Потребни документи за упис се потврда за примени вакцини задолжителни, потврда за офталмолошки преглед, потврда за стоматолошки преглед, извод од книгата на матични родени за децата и извод, односно лични карти од родителите и старателите за да утврдиме точната адреса на живеење, бидејќи мора да се прилагодиме кон реорганизацијата на упис на ученици во нашето училиште и во другото основно училиште „Никола Карев“. Колкав број на запишани првачиња се очекува оваа година? Од година во година, поради негативниот природен прираст и имиграцијата на нашето население кон странство и кон Скопје, мислам, тоа е случај на ниво на цела држава, со исклучок на Скопје, имаме намалување на бројот на ученици, така да не очекуваме голем прилив на ученици, за жал. Да се надеваме дека наредните учебни години ќе биде позитивно во таа смисла. Од училиштето апелираат родителите навремено да ја завршат постапката за упис со цел успешен старт на новата учебна година.